концепт образование на помалкубројните етнички заедници. Образование на помалкубројните етнички заедници е проект на Фондацијата Отворено општество Македонија, кој се спроведува во партнерство со Фондацијата за образовни и културни иницијативи Чекор по чекор и Фондацијата за интернет и општество Метаморфозис. Проектот обезбеди директна поддршка на 10 рурални училишта со настава на турски, босански и српски јазик. Ги подобри компетенциите на наставниците. Ги збогати техничките, наставните и другите образовни ресурси неопходни за квалитетна настава и учење и придонесе за подобрување на политиките кои ја засегаат наставата на јазиците на помалкубројните заедници, преку истражувања, преводи и документи за јавни политики. Поддршка на училиштата. Во рамките на проектот се обезбеди следнава поддршка на училиштата. Набавка и дистрибуција на дидактички материјали и техничка опрема неопходни за изведување квалитетна настава и учење, како и 350 таблет уреди со интернет картички за учениците од социјално најранливите семејства. Набавка на задолжителните лектирни изданија на турски, српски и босански јазик за проектните училишта. Обука на наставниот кадар и директорите и стручните служби во училиштата. Во секое проектно училиште е формирана заедница за учење, преку која наставниците вклучени во проектот заеднички учат, напредуваат и меѓусебно си помагаат. Остварени се 100 менторски средби и реализирани се 20 мрежни настани, со цел наставниците од различни училишта да воспостават професионален дијалог и да го разменат своето искуство. Проектот помогна во збогатување на наставните ресурси, прирачници и дополнителна литература на јазиците на помалкубројните етнички заедници. Осум сликовници од едицијата Нашата прва библиотека беа адаптирани во видеосликовници, кои се достапни на јазиците на помалкубројните етнички заедници. Со библиотеката на тркала беа реализирани 53 посети, на кои присуствуваа 2625 ученици, 237 наставници и 54 родители. Беа одржани три заеднички Speech for Teach настани. Едниот на тема Образование за социјална правда во 2019-та, Улогата на учителот во новата реалност во 2020 година и последниот онлајн настан на тема Говориме за менталното здравје во 2021 година, на кој беше споделено истоименото видео. Фондацијата Чекор по чекор обезбеди обука на наставниот кадар и директорите и стручните служби во училиштата на темите Квалитетна педагошка пракса на 21-виот век, Сочитање и пишување до критичко мислење, Образование за социјална правда, Позитивна клима во училницата и Создавање инклузивна култура во училиштата. Фондацијата Метаморфозис обезбеди обука на наставниците за изготвување на отворени образовни ресурси. Се реализираа вебинари за користење на најпопуларните алатки во реализацијата на онлајн наставата со учениците. Во 2020 година, на јавен конкурс беше избран најдобар наставник за отворени образовни ресурси. Вебсајтот Отворени образовни ресурси беше одржуван и промовиран меѓу наставниците и на социјалните мрежи. Беа одржани и онлајн обуки. Оценувањето во онлајн наставата за наставници на турски јазик од дополнителни четири училишта. Зајакнувањето на јазичните компетенции на наставниците за развивање на вештините за пишување, читање, слушање и зборување на босанскиот јазик кај учениците, за наставниците на босански јазик. Преводи на прирачници и документи. Проектот исто така обезбеди поддршка на образовните институции преку подготовка на упатство за воспитно-образовната работа во комбинирани паралелки во основно образование, изготвено од советници од Бирото за развој на образованието и универзитетски професори, отпечатано на сите јазици на настава. Превод на турски и српски јазик на водичот за работа на училишниот инклузивен тим, чиј издавач е Бирото за развој на образованието, наменет за инклузивните тимови во училиштата. Превод на плановите за одржување настава, протоколите за основно и средно образование, како и алгоритмот за постапување во училиштата во случај на појава на дете сомнително или позитивно на ковид-19, на сите јазици. Превод на албански, турски, српски и босански јазик на скратените програми за основно и средно образование, изготвени од Бирото за развој на образованието за 2020 и 2021 година. Превод на новата концепција за основно образование на турски, српски и босански јазик. Беше поддржано печатењето на новите материјали за учење за прво оделение на турски, српски и босански јазик за сите ученици во Република Северна Македонија кои ја следат наставата на овие јазици. Истражување и анализи на јавни политики. Во рамките на проектот се направи анализа за образованието на јазиците на помалкубројните заедници. Се спроведоа и неколку истражувања, кои се осврнаа на состојбите, потребите и предизвиците од реализацијата на онлајн наставата од технички и педагошки аспект. Се изготви анализа за инвестициските потреби за инфраструктура и технологија не само во проектните 10, туку и за дополнителни 38 училишта, како и истражување за предизвиците и потребите на младите според големината на место на живеење, во кои се анализираа перцепциите на младите во врска со животниот стандард, образованието, културата, забавата и спортот, младинското учество, како и други прашања кои се од интерес за младите во помалите и рурални средини. Фондацијата Отворено општество Македонија и Фондацијата Чекор по чекор продолжуваат да работат на креирање услови за квалитетна настава и учење за секое дете, преку поддршка на наставниците, институциите и заедниците.